Izvadeni prozorci, pregради и оставени голи кабли. Буквално урнатина на првиот кат од зграда 143 на партизански одреди. Со влага и студ се соочени жителите на оваа зграда. На мезанинот до неодамно имало фирма која не ги подмерувала долговите и морала да го напушти просторот, но одејќи си земала се што имала. Жителите на зградата се жалат дека таму поминуваат водоводните цевки и цевките од парно, кои сега се изложени на атмосферски влијанија. Тие стравуваат дека ако дојде до ниски температури, ќе спукаат цевките и цела зграда ќе остане без вода и парно. Се лади едноставно, се губи топлинската енергија и погорните катови до 15 остануваат буквално без парно. Сите станари се жалат дека им е многу ладно, а посебно на првите спратови, па директно што е отворен просторот, ако уште поиње ладно, а нашиве плаќаме парно, а не ни задоволува грејењето. Веднаш под урнатината се наоѓа друг деловен објект, кој е полн со влага. Сега ни за голените цевки внатре им тече вода. Над зидовите има мувла, а уништен е и мебелот. Претрпеле голема штета при уривањето кога биле напукнати нивните прозорци. Надлежните велат дека овој деловен простор бил издаден на фирма која неколку години не ги плаќала сметките. И кога ги известиле дека просторот ќе им биде одземен, кироџиите го уништиле објектот. Одаде за стопанисување со стамбени деловен простор по 2 месеци дојдоа да видат состојбата. Велат веќе ги известиле и МВР и инспекторатот. Гледаме дека низ овој простор поминуваат многу цевки за парно, за вода, за да не настане некоја штета на граѓаните. Ова е наша обрска да го затвориме просторот, да поставиме соодветна инсталација, односно да поставиме излози и прозори, со што овој простор ќе биде затворен и повеќе нема да има проблем со жителите на оваа зграда. Станарите на оваа зграда се во неизвестност, бидејќи не знаат кога ќе започне преградувањето, а до тогаш ветрот кој дува меѓу овие зидови ќе ги лади нивните станови.